Здружението на Срби и Македонци, Културно-уметничко друштво „Бранко Чајка“ од Тетово, денеска ќе ја реализира шестата манифестација „Пишуваме и твориме на српски јазик“, „Пишемо и стварамо на српском језику“, која е финансиран од Министерството за култура и информирање на Република Србија. Целта на овој проект е да се очува, да се негува и употребува српскиот јазик и кириличното писмо. Учесници на овој проект се ученици кои редовно или факултативно ја следат наставата на српски јазик во Македонија. Тоа се ученици од Основното училиште „Браќа Рибар“ од Табановце, од Основното училиште „Светозар Марковиќ“ од Старо Нагоричане и учениците од Основното училиште „Свети Кирил и Методи“ од Кучевиште. Покрај нив, тука се и ученици кои факултативно го изучуваат српскиот јазик во организација на Културно-информативниот центар на Србите во Македонија, „Спона“, и учениците кои ја посетуваа наставата на летната школа по српски јазик и култура, која организираше Здружението оваа година за прв пат. На секоја манифестација учениците добиваат тема на која треба да напишат песничка и тие песнички на оваа манифестација имаат свечено читање, каде секој ќе си ја прочита својата песничка на српски јазик. Оваа година темата беше да се напише една хумористична песна, инаку на крајот на минатата манифестација се договоривме околу темата и тие ја избраа да оваа година темата да биде нешто така смешно. Значи, покрај свеченото читање, денеска ќе имаме една работилница, каде поетот од Србија, Власта Цениќ, и поетот од Македонија, Филип Димковски, ќе ни кажуваат како се пишуваат смешни песни. А утре ќе се приклучиме на обележувањето на јубилеите на 150 години од раѓањето на Алекса Шантиќ и 120 години од раѓањето на Десанка Максимовиќ. Ќе има едно предавање за нивниот живот и дело.